Според македонските економски промотори, 2009 година била слаба, 2010 година контактирале голем број компании, но не потпишале ниту еден договор за инвестирање во Македонија. Сепак тие очекуваат во 2011 година да има бум од инвестиции. Оценувајќи се себе си со оценка од 1 до 10, според промоторот во Индија, Тони Атанасовски, си даде осмица, иако не успеа да договори ниту една индиска фирма да инвестира во Македонија. Значи, од тогаш имаме остварено контакти, као контакти преку 1100-200 контакти. Битно е квалитетот на компаниите кои што беа донесени во Македонија, а тоа е еден значителен број од 20-30 фирми кои што дојдоа во Македонија да разговараат, значи, за подетални проекти. И за договор конкретно немаме. Сигурно ќе беше јавено во медиуми. Реално кога очекувате? Реално очекуваме во 2011 да се случуваат некои работи. За што се заинтересирани индийците? Значи, во индустрии се оние таргети кои што ги дефиниравме и пред нашето заминување. Тоа е фармација, автомобилска индустрија, BPO, IT и биотехнологија. Еден клиент да донесам овде, мене конкрет последниот пример ќе ви го кажам, ми требаше точно 19 месеци. Од првиот контакт кога се стапило со таа фирма во контакт, додека се качи на авион и дојде тука да преговара за почеток на операции или да преговара за почеток на проект. Во просек, ако знаеме дека еден бизнис циклус трае 4 години, за да, од првиот контакт, минимум период е половина, година и пол. Владата, според вицепремиерот за економски прашања, Владимир Пешевски, е релативно задоволна од капацитетот на тимот промотори и од она што тие досега го сработиле. Релативно сме задоволни, но може подобро, се разбира, и токму ради тоа се зголемува и бројот на држави, се менува и составот на промотерите, се менува малку и моделот на мерење на нивните перформанси, значи правиме прилагодувања. И тоа е она што е важно, да не се стои во место. Моментно, вкупно 19 економски промотори работат на привлекување странски инвестиции во повеќе земји. До средината на идниот месец на оваа функција треба да бидат испратени уште тројца, а согласно предвидувањето на агенцијата, до крајот на 2011 година, бројката на економски промотори во странство треба да достигне 29. Просечната плата на промоторите е 2000 евра, но, според директорот на Агенцијата за странски инвестиции Виктор Мизо, таа е мала за разлика колку се платени промоторите на другите држави. Неблагодарно е да се кажува бројка колку ќе дојдат инвестиции следната година, но може да ви кажам со сигурност дека последниот квартал бројот на компании, квалитетот на тие посети, интересот е зголемен во таа насока што јас сметам дека во првата половина на идната година би се реализирале сигурно, еве да речем, дури три до четири инвестиции од оние со кои сме во крајни преговори во овој момент. Министерот за економија Фатмир Бесими, вицепремиерот Пешевски, директорот на Агенцијата за странски инвестиции Мизо, економските промотори, како и претставници на бизнис заедницата, денеска разгледуваат новата стратегија за промоторите да го промовираат извозот.